Конект е непрофитна организација, чија што примарна цел е да промовира и поттикнува филантропија и општествена одговорност насочени кон еден долгорочен развој на Македонија, па би можеле да кажем и пошироко на Балканскиот регион. Филантропијата, генерално, ние ја сметаме, и тоа е една општа дефиниција, е вложување на сопствени ресурси или време, значи волонтирањето е дел од филантропијата, насочени кон долгорочна благосостојба на општеството и на граѓаните, вклучително и на животната средина. Значи има два клучни елементи: доброволно давање на сопствени ресурси, било да се тоа пари, материјални добри или време, и една долгорочна димензија, значи една долгорочна развојна димензија. И по тоа филантропијата се разликува од хуманитарното донирање, кое што доминира во Македонија. Прво, она што за нас е најголем успех, што за темата почнува да се зборува. Кога ние почнавме со нашата работа, оваа тема беше на маргините и не беше приоритет ниту за медиумите, ниту за компаниите, ниту за останатите чинители. Меѓутоа, со нашата работа, секако и со работата на другите организации и актери кои што делуваат на ова поле, успеавме во текот на годините темите на филантропија и на општествена одговорност да ги да ги поставиме на дневниот ред на јавната дебата. Се почесто и компаниите се интересираат за тоа што можат тие да направат во доменот на општествена одговорност и сакаат предоминантно да се промовираат преку своите активности за општествена одговорност, што значи дека препознаваат дека тоа како вредно се препознаено и во јавноста. Она што исто така го сметаме како успех е што за прв пат креиравме ресурсни материјали за филантропија и општествена одговорност. Имаме богата збирка на прирачници, на ресурси кои што за нашите компании и граѓани може да бидат едно убаво четиво и алатка како самите да се надградуваат во оваа област. И она што исто така за нас е значајно е што успеваме чекор по чекор да ја подобруваме и законската регулатива. Веќе институциите се свесни за потребата да се интервенира во оваа област. Постои, да речеме, некоја свест дека се потребни даночни поттикнувања на донациите и спонзорствата, дека е потребно да се препознаат општествено одговорните практики и постои отвореност кај институциите да се креира едно вакво обкружување. Секако, за тоа е потребно време и некако можеби работите одат поспоро од колку што ние би сакале да ги видиме, меѓутоа сепак постои исчекор. Како Конект исто така ние се трудиме преку наши програми да укажеме на добри примери. Имаме добра соработка со Ева на Македонија и веќе од нашето постоење реализираме заеднички проект, училишен проект кој што ги едуцира децата во основните училишта како разумно да ја користат електричната енергија. За нас тој проект е важен бидејќи покажува како може да се развива едно плодно партнерство помеѓу компаниите и граѓанскиот сектор. 5 граѓански организации се вклучени во реализирањето на проектот, вклучени се училиштата, општините, така што на некој начин ги врзуваме сите сектори во еден проект кој што континуирано се развива и сметаме дека за компаниите тоа е вистинскиот приод на поттикнување на проекти во доменот на општествена одговорност. Македонија социјалното претприемништво е се уште во зачаток, меѓутоа имаме успешни приказни кои што покажуваат дека постои потенцијал за развој на социјално претприемништво. Една од иницијативите со кои што ние соработуваме е уличниот весник Лице в лице, кој што го издава Сдруженијето Паблик. Лице в лице е направен по примерот на светските улични списанија. Значи, тој има за цел работно да ги ангажира и да ги интегрира во општеството лицата од ранливите групи. Доменот на
предприемништвото, филантропијата и општествената одговорност може да одиграат многу важна улога од повеќе аспекти. Значи, од една страна, предприемачите, успешните предприемачи се тие кои што се новата генерација на филантропии и во Америка и секаде во светот. И тие се тие кои што се двигатели на понатамошни општествени промени, бидејќи сакаат своето искуство во предприемништвото да го потоа да го искористат како искуство и во решавањето на останатите општествени проблеми во доменот на животна средина, сиромаштија, здравство, образование, значи пошироко во решавањето на општествените проблеми. И од тој аспект предприемачите имаат една многу важна улога во општеството, не само преку креирање на економски добра, туку преку креирање на општествено добро. Од друга страна, за оние кои што веќе изградиле бизнис империи, се успешни во бизнисот или оние што се во традиционалниот бизнис, пак може преку својата општествена одговорност да поттикнуваат да ги поддржуваат младите предприемачи и она што ние би сакале особено да видиме, социјалното предприемништво да се поттикнува преку своите активности за општествена одговорност. И тоа може да биде и преку директна поддршка, значи за стартап бизниси или за стартап социјални предпријатија, првични заем, грант за да се отпочне со бизнисот, поддршка во изготвувањето на бизнис плановите, во изготвување на една маркетинг стратегија. Тоа е тоа што успешните компании го поседуваат како ресурс и може да го вложат во младите компании, во социјалните предприемачи. И она што особено сметаме дека е важно да видиме, да големите компании во рамките на своите синџири за снабдување, општествено одговорни синџири за снабдување, да ги инволвираат новите стартап предпријатија или социјалните предпријатија како дел од својот ланец за снабдување. И на тој начин да им овозможат да тие влезат на пазарот, да се пробијат, да може да се справат со конкуренцијата и на тој начин и големите компании може да одиграат клучна улога во поттикнување на тоа предприемништво и на тој предприемачки дух.